Балканската рута и натаму затворена. Викторија Нуланд во посета на кампот во Гевгелија. Европскиот парламент со седма последователна препорака. Избори и реформи, а потоа преговори. Сведоците сведочаа за случајот во Куманово. Семејствата на убиените се приклучија на кривичниот погон. Права само на хартија. 55% од жените на пазарот на труд се дискриминирани. Војслав Шешелј ги запали знамињата на ЕУ и НАТО, каде на 31 март треба да му биде изречена првостепена пресуда. Балкан повторно ја дели Европа. Меркел против затворањето на Балканската рута. Британскиот весник The Sun. Кралицата Елизабета сака Британија да замине од ЕУ. Објавени детали за посетата на Барак Обама во Куба. Нема да се сретне со Фидел Кастро. Добро вечер, информативен магазин на ТВ21. Веќе трет ден Македонија ја држи затворена границата за бегалците. Во меѓуграничната зона со Грција блокирани се илјадници бегалци. Американската помошничка секретарка за европски и евразиски прашања Викторија Нуланд денеска престојуваше во Гевгелија во прифатниот центар, каде одблизу се информираше со новонастанатата ситуација. ТВ21 денеска беше таму. Прифатниот камп за бегалци Винојук во јужниот дел од земјата е целосно испразнет по третиот ден од затварањето на границата. За да се запознае со новата ситуација таму, денеска кампот го посети американската помошник секретарка за европски и евразиски прашања Викторија Нуланд. Таа претходно беше на меѓуграничната зона со Грција, а потоа го посети и кампот Винојук. Кампот тука во Гевгелија го посети и помошник секретарката на САД Викторија Нуланд, каде одблизу се запозна со условите кои ги нуди кампот Винојук тука во Гевгелија. Не се знае целта на незината посета, затоа што таа не даде изјава за медиумите. Нуланд во Гевгелија пречека директорот на Канцеларијата за јавна безбедност Горан Чесавовски, а предходно таа беше и на грчката страна во кампот и до мене. Последните три дена границата е затворена за бегалци, а во текот на минатата недела видно е намален бројот на бегалците, на кој предходно им беше дозволен влез во земјата. Мерката за спречување на влезот на бегалците од македонските власти доаѓа по одлуката за затварање на границите за бегалци од страна на Србија, Словенија и Хрватска. И Унгарија прогласи вонредна состојба поради бегалската криза, испраќајќи дополнителни полициски воени сили за обезбедување на границите. Присуството на европските полициски сили се забележува и на меѓуграничната зона на Македонија и Грција, која контролираат границата за спречување на илегално минување на мигрантите. И во кампот и до мене се блокирани повеќе од 13.000 бегалци. За нивната судбина ќе се одлучи на следниот самит меѓу Европската унија и Турција. Планот кој се очекува овие денови да се финализира, предвидува бегалците кои ќе влезат од Турција во Грција да се вратат назад. Планот го најави председателот на Европскиот совет Доналд Туск, кој рече дека деновите на илегалната миграција за Европа завршија. 40 мигранти вчера избегале од транзитниот центар на Табановце. Бегалците од Афганистан и од Ирак ја искористиле приликата кога снемало струја во кампот и се упатиле во непознат правец. Во транзитниот центар во Табановце има 1421 бегалец, од нив околу 1000 се од Афганистан и веќе 3 недели се заглавени во кампот. Вчера околу 2 часот по полноќ на магистралниот пат Струмица-Радовиш полициски службеници забележале 3 возила кои се движеле со голема брзина, пошто со службеното возило тргнале по нив. Информираат од МВР, 2 од возилата успеале да побегнат, како и возачот на третото возило. Во возилото кое го правувал марка Opel Sintra со скопски регистарски таблички биле пронајдени 17 мигранти. Мигрантите се приведени во полициската станица во Струмица и по извршениот разговор по наредба на јавен обвинител тројцата мигранти се спроведени и предадени во прифатниот центар во Скопје. Останатите 14 мигранти се предадени во транзитниот центар во Гевгелија. Како што информираат од МВР, се преземаат активности за утврдување на идентитетот на возачот на возилото и пронаоѓање на останатите 2 возила.
Во заклучуците на Европскиот совет, усвоени во вторникот, се наведува дека патот на мигрантите преку Западен Балкан е затворен. Со тоа се посочува еден факт, а не намера, изјави на пресконференција во Брисел портпаролот на Европската комисија Маргаритис Хинас. Државите во регионот почнуваа да го применуваат Шенген договорот, го прекинаа препраќањето на мигрантите. Важно е да пронајдеме конечна и итна поддршка за мигрантите кои останаа во Грција. Сепак се воздржуваме да го посочиме виновникот за ситуацијата која настана, додаде тој. Според него во Грција се случува хуманитарна трагедија, а Европската комисија ги помага, финансира и поддржува европските екипи на лице место. Европскиот парламент усвои седма условена препорака за Македонија за почеток на пристапни преговори со Европската унија. Сепак Јоханес Хани и Ричард Ховит упатија критики на адреса на официјално Скопје. Европскиот парламент со 404 гласови за и 79 против попладнево ја усвои резолуцијата за Македонија предложена од европратеникот и известувач за Македонија во Европскиот парламент Иво Вајгал. Со овој документ на Македонија е дадена седма условена препорака поред за почеток на пристапните преговори со Европската унија. Условот е поврзан со одржување на фери демократски избори. Според резолуцијата, доколку земјата успее да го надмине политичкиот ќорсокак со одржување на слободни и фер избори и продолжување на реформите, тогаш нема да постојат пречки Македонија да ги започне преговорите за членство во Европската унија. Комесарот за проширување Јоханес Хан истакна дека Македонија се соочува со кревката меѓуетничка состојба и треба да се преземат проактивни мерки за надминување на кризата. Ние признаваме дека земјата е на добро ниво на подготвеност во смисла на развој на функционалноста на пазарната економија. Исто така, законите и стратегиите се повеќе или помалку функционални, но во прашање е поврзано со нивната имплементација и подобрување. Меѓуетничката ситуација во земјата останува кревка. Ние веруваме дека треба да се преземат поактивни мерки за решавање на прашањето на меѓуетничките односи и да се изгради поголема доверба помеѓу заедниците. Во овој поглед мора да се заврши ревизијата на Охридскиот рамковен договор. Сепак европратеникот и поранешен известувач на Европскиот парламент за Македонија Ричард Ховит предупреди дека доколку во земјата нема демократија, не е отфрли можноста за повлекување на препораката. Европската комисија даде позитивна препорака за почеток на преговорите за членство во Европската унија во однос на целосното спроведување на Пржинскиот договор. Европскиот совет ги подржа сите препораки и заклучоците од декември, но Европскиот парламент ќе остане на ставот. Заштитете ја демократијата, инаку препораката ќе биде повлечена. Исто така, Европскиот парламент изрази загриженост во врска со политичкото влијание врз државната администрација, каде се бара деполитизација на судството, да не се попречува работата на специјалната обвинителка и да се избегне притисокот врз медиумите и слободата на изразување. Европската унија реагираше на иницијативата на Уставниот суд за помилување и верува дека планот за помилување на лица вклучени во изборни нерегуларности не е во согласност со одлуките на парламентот и политичките партии. Таквата иницијатива ги минира обидите на ЕУ и САД за веродостојни избори, изјави портпаролката на Еврокомесарот за проширување Јоханес Хан Маја Коцијанчич. Според неа, секое неказнување за изборни нерегуларности ќе биде контрапродуктивно за напорите на меѓународната заедница која сака да се создадат услови за веродостојни избори. Коцијанчич рече дека било каква акција која не е во согласност со оваа цел треба да се избегне затоа што не е во корист на обидите да се врати довербата на граѓаните во изборниот процес. Законот за помилување е добар и се надевам дека нема да биде прифатена иницијативата за негова измена, изјави за 24 вести министерот за правда Аднан Јашари, коментирајќи ја иницијативата пред Уставниот суд од Охридскиот адвокат Ристо Китевски, со која се отвора можност председателот на државата да помилува лица осудени за изборни измами, педофилија и дела против човештвото. Јашари изјави дека и натаму е на истиот став како и во 2009 година, кога како пратеник гласал за законот за помилување. Министерството за внатрешни работи ќе формира работна група на државно ниво и 8 работни групи на локално ниво, кои секојдневно ќе им одговараат на барањата на Државната изборна комисија во врска со прашања за предвремените парламентарни избори на 5 јуни, изјави привремениот премиер Емил Димитриев по денешната средба со членовите на Државната изборна комисија.
ќе имаме фер и кредибилни избори на 5 јуни. Сите спекулации околу избирачкиот список, можам да кажам дека се вештачки пласирани, бидејќи од она што го чув од Државната изборна комисија, сето ова од аспект на пријави на граѓаните за избирачкиот список е лесно проверливо, роковите се прилично кратки, дека сето она што го имаме како дилема во јавноста, Државната изборна комисија, органите на Државната изборна комисија, институциите на системот ќе го проверат во кратки рокови и таа дилема ќе биде расчистена. Новинарите и уредниците да се водат по принципот на професионално и непристрасно известување за време на изборите, порача од Советот за етика. До сега повелбата за фер и правично известување ја подпишале 90 медиуми. Во меѓувреме, белгискиот посредник Питер Ван Хаут информираше дека нема простор за продолжување на преговорите за медиумите. Од ЗНМ најавуваат низа активности преку кои ќе извршат притисок до политичките партии да се донесат реформите во медиумите до почетокот на изборната кампања. Донел 21 одлука за жалби за две телевизии, еден дневен вестник и 8 интернет портали. Причините биле нефер и неточно известување, клевета и нарушување на приватноста. Од Советот за етика порачаа дека нема поголем закон од тој новинарите и медиумите да известуваат непристрасно и професионално, нагласувајќи дека саморегулацијата е вистински начин да се унапреди професионализацијата во медиумите. Па Советот за етика мораше да се обрати до јавноста по повод некој случај на непрофесионално известување во одредени медиуми и да ги повика новинарите и уредниците да ги останат таквите практики во своите редакции и да се стремат кон професионално информирање и заштита на професијата преку исклучиво служење на интересот на јавноста. Додека од Советот за етика повикуваат на професионално известување за изборите од кабинетот на белгискиот посредник Ван Хауте, преку писмена изјава информираат дека во моментов нема можност да продолжат преговорите за медиумите. Во изјавата стои дека се разгледуваат различни алтернативни опции за договор меѓу релевантните страни. Ве известуваме дека во овој момент за жал не е возможно да продолжат средби за медиумите во форматот во кој досега се одвиваа преговорите, каде се обидувавме да постигнеме консензус по различните предлог амандмани. Во секој случај се уште разгледуваме различни алтернативни опции за да се дојде до согласност помеѓу релевантните страни. Одздружението на новинари на Македонија пак информираа дека за нив неприфатливо е замрзнување на преговорите за медиумските реформи и во наредните денови ќе се превземат чекори преку кои ќе се изврши притисок истите да продолжат. Ние не само како одздружение, него веќе разговараме со сите новинарски и медиумски организации да настапиме заедно во наредниот период, ќе направиме се што е во наша мојк, да ги подсетиме и да на некој начин да влијаеме и на подписниците, и на оние кои што помогнаа да се постигне овој договор, партиите да седнат и да направат сериозни реформи во медиумите, затоа што, уште еднаш повторувам, без реформи во медиумите, изборите нема да бидат кредибилни. Инаку повелбата за фер и професионално известување за време на изборите досега ја подпишале 90 медиуми. Поканата е отворена и за останати медиуми кои сака да се приклучат, информираат од Советот за етика. Инаку известувањето за време на изборите ќе биде следено од страна на ОПСЕ, МОСТ, како и од организација од граѓанскиот сектор. Лидерот на СДСМ Зоран Заев денеска побара партиите заедно со институциите и засегнатите здруженија што поскоро да седнат и да најдат решенија за реформите во медиумите. Лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски не даде одговор за оваа тема. Преговорите меѓу политичките партии за реформите за медиумите и понатаму висат, и политичките партии потврдија дека не е најавена никаква средба на работните групи. Лидерот на СДСМ Зоран Заев апелираше до сите засегнати страни да најдат компромис и да го решат отвореното прашање, односно реформите во медиумите. Да ги повикаме политичките партии, ја ве испраќам апел до Сдруженијата на новинари, ЗНМ, МАН, Независниот синдикат на новинарите и сите Сдруженија кои што ги сдружуваат медиумите и медиумските работници, да изнајдеме решение заради тоа што ова не е само обврска од договорот од Пржина. Ова е дел од проценките кои што меѓународната заедница ги соопшти за организирање на фер и демократски избори,
регулацијата на медиумите е и обврска од годишниот извештај од Европската унија, од која што зависат идните перспективи на Република Македонија. Без регулација на медиумите не може да има фер и демократски избори. Според него, регулирањето на медиумите е обврска која произлегува од годишниот извештај на Европската унија и дека без нивно регулирање на 5 јуни не може да има фер и демократски избори. Лидерот на ВМРО-ДПМН не даде одговор на прашањето. И без регулација на медиумите, од сега сам изјави дека нема додат. За тоа прашање одговор веќе. Благодарам. Четирите политички партии ги дадоа своите предлози, но не постигнаа никаков компромис. СДСМ неодамна до парламентот го достави предлогот за измена на Законот за медиуми, кој предвидува промена и регулирање на јавниот сервис МРТВ и Агенцијата за аудио и аудиовизуелни услуги. Во предлогот се предвидува и укинување на радиодифузната такса. Политичките партии го искористија неспроведениот попис за да ги добијат изборите. На гласачите од пуста државјанството им е дадено на сомнителен начин. Ова беа темите на кои се дебатираше во синокешното издание на дебатниот магазин Клик Плюс. Што се случува со избирачкиот список? Беше темата за која синоќа се дебатираше во дебатниот магазин Клик Плюс. Аналитичарот Сулема Рушити рече дека ова е хаос кој е намерно создаден. Да го прочистиме избирачкиот список на Кина, поради тоа што еден пратеник од редовите на ВМРО-ДПМН рече дека има време и кинескиот избирачки список да го прочистат, а не па оној на Македонија. Во меѓувреме, откако на линкот секој може да провери дали реално го има на списокот, сега сме во конфузија, не знаеме кој живее со нас. Универзитетскиот професор Мерсим Максути рече дека избирачкиот список бил злоупотребуван од политичките гарнитури. Според него ова се случува бидејќи не е спроведен попис. Прбрја листа везјадоре. Содржината на избирачкиот список секогаш на некој начин била во рацете на власта. Од друга страна, бидејќи се наоѓаме во држава каде долго време не е направен попис и поради ова имаше простор за манипулирање со избирачкиот список, и речи се секоја политичка гарнитура го употребила овој вакуум простор. Башким Бакио од Институтот за истражување на политики и добро владење рече дека и граѓаните треба да бидат одговорни и да ги пријават неправилностите кои ги забележуваат. Во Македонија не постои политичка култура со која и граѓаните преземаат одговорност за да пријават нерегуларности. Во овој случај ДИК постави простор самите граѓани да преземат одговорност и да пријават. И на политичките партии им се дава ваква можност. Секогаш треба да се сомневаме за тоа дали граѓаните го прават тоа. Субхија Купи, член на ДИК, зборуваше за гласачите од Пустец. Тој рече дека е сомнителен начинот на кој на овие лица им е дадено државјанство. А ке ми ни раст та циле не чуем не Пустец. Сега го имаме случајот со Пустец. Тие лица не се фиктивни. На тие лица им е дадено државјанство, им е одредено живеалиште, имаат пасоши, лични карти и административно тие не се фиктивни, туку ги имаат сите права. И сега се поставува прашањето дали законски добиле државјанство. За аферата со фалсификуваните лични карти, Супхија Купи рече дека тие прашале во Мувара, да не добиле одговор. Според него, овој случај ќе го обелодени специјалното обвинителство. Македонија е последна во однос на правата на родовата еднаквост во Европа. Жените добиваат пониски плати од мажите, иако тие се квалификувани за истата позиција. Ова се резултатите од истражувањето на реактор кои беа објавени во дебатата на тема «Процесот на пристап на Македонија на родовата перспектива на ЕУ». Доколку Македонија сака побрзо членство во Европската унија, мора да ја искорени дискриминацијата врз жените. Ова е ставот на постојаната координаторка на Обединетите нации во Скопје, Луиза Витон. Според неа, додека во многу земји со висок степен на демократија има соодветна застапеност на жените во институциите и пазарот на труд, во Македонија се уште се наоѓа на ниско ниво. Жените се платени помалку од мажите, иако извршуваат најголем дел од работата која се нарекува неплатена. Односно имаат скоро дупло работни часови во грижа за децата, за постарите лица. Само 45% од жените се платени и се активни на пазарот на трудот, додека само 16% се собственички и една третина се сметаат како жртви на родовата нееднаквост.
Министрката за труд и социјална политика Фросина Ремински, која е една од трите жени што раководи едно од вкупно 19 министерства во владата, наведе дека во земјата има законски прописи кои се однесуваат на родовата еднаквост и зајакнување на позицијата на жените во сите сфери во општеството. Во Република Македонија постои законска регулатива и стратешки документи кои се однесуваат на родовата еднаквост и унапредувањето на положбата на жената во сите сфери на општественото живеење. Воспоставени се институционални механизми за унапредување на родовата еднаквост на национално и локално ниво и се очекува реална имплементација на можностите за вистинска примена на правата. Дамјан Здравев од невладината организација Реактор рече дека и покрај законодавните и судските механизми во пракса не се преземаат конкретни мерки за спречување на дискриминацијата врз жените. Мажите не се доволно вклучени и тоа мора да го направат. Бидејќи борбата за еднаквост и за човекови права е, или барем би требало да биде наша заедничка цел, бидејќи женските права се човекови права, а со човековите права не смеја да се прават компромиси. Почитувањето на овие човекови права и обврска која што ни произлегува од Обединетите нации, но и од кандидатскиот статус за членство во Европската унија. Како земја кандидат, ние имаме обврска целосно да ги прифатиме и почитуваме фундаменталните принципи на унијата, а токму еден од основните и првите е еднаквоста меѓу мажите и жените. Инаку, во најновиот извештај на оценката на Европската унија за напредокот на Македонија во однос на родовите права, пишува дека државата не направила доволно за спроведување на проекти за остварување на правата на жените. Со приватните концесии, условите за диализа се подобрија, велат надлежните, но според нив тоа не значи и крај на маките на бубрежно болните. Чекајќи трансплантација на бубрег, пациентите умираат, алармираат од Сдруженијето Нефрон. Светскиот ден на бубрегот оваа година е посветен на децата. Надлежните велат дека со воведување на приватните концесионери условите за диализа се подобрени, но тоа не значи и крај на проблемите на бубрежно болните. Најголем проблем според Сдруженијето на бубрежно болни и дел од детските нефролози представува трансплантацијата на бубрези. Пациенти кои што се на диализа, а имат обезбеден орган од своите близки родители најчесто, имаме некаде над 15-тина и тие буквално 9 месеци чекат. Тој број секојдневно се менува. На жалост имаме и пациенти кои што починаа чекајќи, таков е Ангелчо од Кочани, кој што имаше од родителите обезбедено бубрег, меѓутоа додека 9 месеци не се прави трансплантација, додека чекаше тој почина. Не си играте со пациентите, порача Георгиев. Тој апелираше надлежните да им дозволат на паровите родителите кои имаат обезбедено органи да им биде овозможена трансплантација во постојните центри. Не знаеме што чекаме, затоа што прво ни беше речено дека во летните месеци не се трансплантира. Ние го прифативме тој и бевме трапеливи како што сме трапеливи стално. Потоа се реновира на урологија санитарните чверови и тоа заврши. Сега права причина не знаеме зашто не се трансплантира. Имаме готови типизирани и испитани пациенти кои можат да бидат трансплантирани. Во предходните 9 месеци не е направена ни една трансплантација од обезбеден орган, кадаверична исто така, во неповрат одат бубрези кои што се добиваат од починати лица. Љупчо Нешовски од Берово 12 години оди на диализа. За него, како што објаснува, проблемите се надминати откако е отворен нов центар за диализа во Делчево. Ќе одиме од Берово во Делчево, таму има центар за диализа. Пред неколку месеци отворија нов центар. Направија по сите европски стандарди. Оздруженијето за бубрежно болни Нефрон апелираа до надлежните да се пронајде, како што велат, изворот на заразата со хепатит С за пациентите кои одат на диализа. Дополнителен проблем за бубрежно болните е и недоволниот број на детски нефролози. На клиниката за детски болести од одделот за нефрологија, според професорот Велибор Тасич, има тројца нефролози. Во другите градови низ Македонија нема ни еден нефролог, истакна претседателот на Нефрон Љубе Трпеновски. Конкретни стручни аспекти, епидемиолошки аспекти околу детските. Во кривичниот суд Скопје 1 продолжи рочиштето за случајот дивонаселје. Сведочаат двајца жители од Куманово за тоа што виделе на денот на судирите на 9 мај, а семејствата на убиените полицајци рекоа дека се приклучуваат на кривичниот прогон на обвинетите.
Осумте роднини на убиените полицајци и двајца сведоци за случајот Диво Населје се појавија на шестото рочиште во кривичниот суд Скопје 1, каде ги предадоа нивните докази. Армен Сејдију, жител на населбата Диво Населје, сведочеше за полициската акција како и за неговото апсење од страна на полицијата на 9 мај. Неговиот татко Сабит Сејдију како сведок изјави дека на денот на полициската акција бил во селото Оркоци во Липково и дека за случајот бил информиран преку телефон од неговите деца. За време на неговото сведочење реагираше еден од обвинетите Севдаил Мифтари, кој побара од сведоците да кажат дека на денот на вооружените судири полицискиот хеликоптер пукал во правец на цивилните куќи. Сведоците изјавиле дека ги познаваат обвинетите Фадил Фезулаху, Бесни Кајдини и Ирфан Лјутфију, за кои рекоа дека биле добри соседи, но дека не ги познавале многу. Адвокатот Насер Рауфи истакна дека ќе повикаат нивни сведоци кои ќе сведочат дека полицијата делувала несоодветно. Ки имаме и ние наши предлози за сведоци. Јасно е дека се работи за погрешна операција од страна на полицијата. Од друга страна, семејствата на осумте убиени полицајци истакнаа дека ќе му се приклучат на кривичниот прогон на обвинетите, но дека ќе побараат и оштета од државата. Ние како полномошници на делот оштетените имаме право да предлагаме сведоци во текот на постапката и сметаме дека постапката се ја засија се води коректно. И на ова рочиште не присуствува роднините на обвинетите поради одлуката на судот дека нема доволно простор во судницата. Следното рочиште се очекува да се одржи на 22 март. Во вооружените судири на 9 и 10 мај во Кумановското Диво Населје загинаа 8 полицајци и 14 членови од вооружената група, а 30 полицајци беа ранети. Македонија во 2015 година има раст на економијата од 3,7%. Според проценетите податоци на Државниот завод за статистика, стапката на раст на бруто домашниот производ за четвртото тримесечје од минатата година изнесува 3,9%. Клучен двигател на растот е градежништвото, кое на годишно ниво бележи зголемување од 16,8%, а во четвртото тримесечје од 33,7%. Пад на бруто домашниот производ од 8,7% лани споредено со 2014 има во секторот уметност, забава и рекреација. И преработувачката индустрија има пат од 2%. Во 2014 Македонија имаше раст на БДП од 3,15%. Балканската рута и натаму затворена. Викторија Нуланд во посета на кампот во Гевгелија. Европскиот парламент со седма последователна препорака, избори и реформи, а потоа преговори. Сведоците сведочаа за случајот во Куманово. Семејствата на убиените се приклучија на кривичниот погон. Права само на хартија. 55% од жените на пазарот на труд се дискриминирани. Беше информативниот магазин на ТВ21. Останете со нас во 21:30. Следува Клик Плус на македонски јазик. Пријатно.